Последни вести денеска, добро вечер. Етничката мобилизација што ја прави кандидатот на Вреди во Брвеница Хаким Рамадани е себичен потек и голема грешка, која што ќе се одрази и на останатите кандидати на Вреди во вториот круг. Порача премиерот и лидер на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски при денешната посета на општината. По изборите најави негово разрешување од директорската функција во Инспекторатот за локална самоуправа. Секој што зборува за етнички поделби не мисли добро ниту на македонците, ниту на албанците. Вака премиерот и председател на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски ги оцени повиците на кандидатите на Вреди и Дуи од нивната заедничка мисија во диаспората да се гласа за кандидатот албанец во Брвеница. Рече дека откако Хаким Рамадани ќе ги изгуби изборите, ќе биде разрешен од позицијата која извршува во овој момент директор на Државниот инспекторат за локална самоуправа. Мицкоски и кандидатот за градоначалник на Брвеница од неговата партија Јовица Илиевски сметаа дека жителите на оваа општина ќе ги отфрлат ваквите повици да се гласа по етничка линија. Со жалење го слушав сето на кое што против кандидатот на Јовица го кажуваше во една екзалтирана состојба. Не знам дали беше тоа специфичен момент за него, но мислам дека направи голема грешка. Направи голема грешка пред се за кандидатите за градоначалници од истата онаа коалиција од која што тој настапува. Замислете што ќе се случува сега во Тетово, во Струга, во Дебар и во одредени други општини. Тоа што тоа го кажа овој кандидатот дека за градоначалник влие врз неговата положба во иднина, откако ќе ги изгуби изборите најпрвен тука во Брвеница, ќе биде нормално разрешен од позицијата која што ја извршува во овој момент. Овие повици на поделба на никого не носат добро. Па, населението докажи во првиот круг, значи тогаш имавме албански гласови, сега ги очекувам. Значи за соживот докажано е и уште еднаш повик во сите. Не сме за омраза, не сме за поделба. Мицкоски и покрај правичниот став на Билјалка сами дека во вториот круг ќе го поддржат Фатмир Дехари за Кичево. Смета дека со партиското соопштение Вреди јасно дале до знаење дека сепак нема да го поддржат. Еве јас го слушав да речеме Фатмир Лимани, кој што апсолутно не повика да се гласа против кандидатот на ВМРО-ДПМН во Кичево. Тоа е прво. Второ, коалицијата Вреди испрати соопштение дека не го поддржува Фатмир Дехари. Во однос на повиците за предвремени парламентарни избори, Мицкоски рече дека останува на ставот дека не се потребни, но им порача на лидерите од опозицијата да внимаваат што посакуваат, бидејќи како што рече, тоа може и да им се исполни. Председателот на СДСМ Венко Филипче една недела по првиот круг од локалните избори денеска ги продолжи партиските активности со посета на штабот во Скопски аеродром. Тој најави дека до среда ќе соопштат со кого ќе постигнат договор за поддршка во вториот круг, но рече дека етничката припадност нема да биде критериум. По изборите најави кадровски промени во раководството. Најдоцна до среда ќе се знае кому СДСМ ќе даде поддршка во вториот изборен круг онаму каде немаат кандидати, најави председателот на партијата Венко Филипче, кој откри дека веќе се одвиваат меѓупартиски преговори. Одлуката првенствено вели ќе се носи согласно состојбата на општинските организации и расположението на граѓаните каде ќе има избори, но е дециден дека етничкиот фактор кој зема замав пред вториот круг нема да е критериум во одлуката. Побар од граѓаните да го дадат гласот за кандидатот на СДСМ во аеродром Трајановски, кој исто така посочи дека веќе е во разговори за поддршка. Нема да се водиме по принципот на етничката разлика, разговараме со сите политички чинители, не е тоа само Кичево, Брвеница, станува збор за Скопје, станува збор за тоа што и како ќе се поставиме во Карпуш, во Куманово. Неофицијално водиме разговор, ја ги знам сите кандидати и лично ги познам кандидатите, со голем дел и се видов на база на локално ниво, ама официјално не сме се преговарале со никој. Што се однесува до председателската позиција, Филипче уште еднаш потврди дека останува на чело на СДСМ, но дел од членовите на раководството на партијата откри дека ќе бидат променети, но за кого точно станува збор, вели ќе се знае по изборите. Според него, консолидацијата на партијата, која пред година и пол ја начекал во тешка состојба, веќе дава резултати, споредбено со претходните избори. Дозволете да најавам политички кадровски промени во раководството во следните недели после изборите, зашто ќе бидете известени. После еден таков тежок пораз лани
после една интензивна работа, сега овие избори се еден показател за тоа како да се поставиме и како да функционираме во следниот период. СДСМ во првиот круг успеа да победи во 3 општини: Крива Паланка, Кривогаштани и Богданци, а остануваат во трката за уште 17, меѓу кои скопските аеродроми Центар, Дојран, Македонска Каменица, Валандово, Виница и Крушево. На една недела до вториот круг, кандидатите што останаа во трката ја засилуваат својата кампања. Особено интересна се очекува да биде битката во Скопски Центар и Карпош. Оваа улица е 50-та дивизија која со години е заборавена и запоставена. Јас се обврзувам дека уште во првите 6 месеци од мојот мандат улицата ќе биде целосно реконструирана. Ќе изградиме нов коловоз, тротоари, пешачки и велосипедски зони и зелен појас. Ќе воспоставиме ред во паркирањето и ќе воведеме резидентни паркинг места за жителите, конечно да имаат приоритет пред сите други. Секако, и овие кабли позади нас ќе бидат под земја. Започнуваме со хортикултурно и партнерно уредување на потегот од Зеленото пазарче до улица Македонија. Поставуваме нова изолација за спречување на течење на вода во подземните гаражи, а целата површина ќе добие нови плочки, зеленило на 2400 квадратни метри, модерно лето осветлување и урбана опрема. Поставуваме и нови детски реквизити, кошаркарско игралиште со нова подлога и систем за наводнување. Нема пробивање на нова улица. 2% од општинскиот буџет ќе биде враќан назад кон урбаните заедници, а тоа значи од 15 до 25.000 евра годишно во зависност од бројот на жителите. Тоа значи дека граѓаните нема да имаат потреба да за ситни работи се јавуваат во општината, туку сами ќе одлучуваат и ќе имаат сопствен буџет за обележување на пешачки премини, за поставување на стопчиња, за реконструкција на тротоари. Од овој ден за уште 7 дена ќе завршат старите пракси, ќе ги снема старите ликови со старите трикови кои низ 16 години власт ни ја распродадоа општината. Некои фрлајки муабети за Скопје на Вардар, на Дланка, на сувод не распродаде низ годиниве. Знаеме колку паркови се претворија во згради, знаеме колку непринципиелни договори, колку криминални дупови видовме сите ние овдека што сме во салава. Кандидатот за градоначалник на Скопје, Орце Ѓоргиевски, денеска потпиша декларација за подобро шуто ризари, заедно со неколку партии на ромите во земјава. Каже и дека обединети застануваат зад кандидатот Ерџан Демир. Граѓаните од шуто ризари се третирани долго време како граѓани од втор ред. Мојот концепт е Скопје еднакво за сите граѓани. Тоа подразбира рамномерен развој во секоја населба, во секое населено место, да сите имаат еднакви услови за живот. Дополнително овде во програмата имаме ветено на барање на жителите културен дом Есма Реджепова, место каде што младите ќе можат да се дружат, да креираат, но и повозрастните да го поминуваат своето време. Од утре почнува зимскиот распоред за летање од Скопскиот и од Охридскиот аеродром, со што земјава се поврзува со уште 11 нови дестинации. Вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски оцени дека со нив ќе се привлечат веќе туристи и бизнисмени. Со зимскиот распоред на летање, веќе од утре 27 октомври, од Охрид ќе се лета за Базел, исклучително значајна дестинација, затоа што Охрид го отвараме не само за туристите од Швајцарија, туку и за туристите од Германија и од Франција, затоа што ова е така наречениот европски аеродром кој што ги спојува овие три држави. Од Скопје ќе се лета за Стокхолм на главниот аеродром, ќе се лета за Штутгарт, ќе се лета за Бари, Италија, Ларнака, Кипар и сето тоа веќе почнува од утре 27 октомври. Ако на ова додадеме дека од април ќе се лета и до Будимпешта и до Неапол, ова е целосната слика за она што го прави владата за да привлече нови авиолинии кои што се субвенционирани за оние кои што доаѓаат во Охрид, односно во Скопје, затоа што субвенциите се наменети за патник по доаѓање.
Ваква револуција во авиосообраќајот во Македонија не е видена со децении. Министерството за животна средина и просторно планирање соопшти дека на локацијата на поранешниот индустријски комплекс Охис нема истекување линдан. По пријава од граѓани од околината, во средата бил направен вонреден инспекцијски надзор и не биле констатирани пропусти во безбедноста, ниту пак имало траги од истекување. Имаше жалби за непријатна мирис од кругот на Охис, не од мирис на линданот, туку од мирис на изгорена пластика. Заедно со Државниот инспекторат беа и општинските инспектори на кисела вода, значи беше координиран надзорот и е утврдено дека околу балонот во кој што имаше активности за изнесување на линданот, на малата депонија која што е покриена со линдан, нема никакви действија, ништо не се случува таму. Ова вчера, не знам од каде излезе дека имало некој истекување на линданот. Првин линданот не може да истече затоа што тој е во прашкаста материја, тој е помешан со земјата таму. Тоа беше се. Пријатна вечер.